Денеска навистина е исклучителен настан. Ден кој што е историски, неповторлив. И ми беше огромно задоволство што бев тука во Ватикан на овој значен чин. Иницијативата што е покренав денеска е резултат на неколку месечни размислувања и разговори со еден почесен конзул, почесниот конзул на Македонија во Антверпен. Јас сум голем почитувач на делото на Мајка Тереза. И тоа исто така. Имавме во Скопје два подолги разговори на оваа тема, вклучително и на темата за ордените. И на крајот поразговарав и со уште неколку други луѓе да ја тестирам идејата со мои соработници, пријатели и така. И се одлучив токму денеска, на денот кога таа се прогласи за светица, да ја објавам како иницијатива. И да дадам одредени објаснувања како тоа го замислувам. Се разбира, тоа не мора да биде ниту конечно, ниту дефинитивно. Низ една јавна дебата и комуникација со повеќе луѓе што се по навлезени во таа област, може и да се подобри, да се надгради, да се прошири на некој начин, да се направи поквалитетно. Меѓутоа, мислам дека беше добро токму на денешниот ден да ја отворам таа иницијатива. Знаете, Мајка Тереза е светски позната личност, планетарна личност. Таа е од Скопје, но припаѓа на целиот свет. Јас, како премиер, сум патувал во многу држави и сум суверил дека секаде знаат за неа и за незиното дело, за незините активности, за незиниот живот и за незината жртва, лична жртва. Например, се сеќавам кога бе во Хонг-Конг, гувернерот на Хонг-Конг, кој што ме прими на разговор, тој е првиот човек таму, носеше во себе календар или нешто слично со Мајка Тереза. Или да речеме, кога бе во Катар, министерот за енергетика на Катар ми зборуваше за Мајка Тереза, муслиман. Да не зборувам во Америка со сенатори, со конгресмени, со многу други со кои што си имал подолги разговори. Многу од нив имаат слика од Мајка Тереза во своите кабинети. Во Јужна Америка, низ Европа, многу. Во Индија е веќе издигната на многу високо ниво нејзината личност. Таму нема кој не знае за неа и нема кој не ја почитува од сите сталежи, од сите социјални, образовни, да речеме, степени на луѓе. Значи, најсиромашните и најмалку образованите, и најбогатите, и најмногу образованите ја знаат и многу ја почитуваат. Така што се работи за светска личност, и веројатно најпозната личност која што е родена и израсната на територијата на денешна Република Македонија. Нема попозната личност во светот со кој што некој кој ќе слушне за нашето име може да се идентификува. Се разбира, Александар Македонски е една од личностите, но родена на територијата на денешна Македонија е само Мајка Тереза. Така што мислам дека идејата за воспоставување на врачување орден е добра затоа што ќе биде добра за секого, ќе биде добра за афирмација, дополнителна афирмација на животот, делото, личната жртва, филозофијата на живење на Мајка Тереза, на нејзините активности. Ќе биде афирмација и за Република Македонија. Ќе биде момент кога Македонија ќе се спомне и ќе се поврзи со некоја значајна и успешна личност во светот која што има големи заслуги.